високата камбанарија на црквата Свети Онуфри. Јас сум под камбанаријата. Поточно, во надвратникот помеѓу камбанаријата и зградата на храмот. Длабока ниша во зидот од десната страна. Тули се поставени во полукруг. Тулите се со низок квалитет, со различна дебелина и големина. Затоа, шевовите помеѓу тулите се широки. Нишата беше малтерисана, како и остатокот од внатрешниот простор. Не е јасно зошто е потребна ниша со оваа големина и форма во внатрешноста на камбанаријата. Од другата страна има премини скали до врвот. Овој пасус не е симетричен на нишата. Локацијата на отворите во десниот и левиот џит не се совпаѓа. Погледнете колку е различен распоредот. Разлики има и на врвот. Сводовите не се симетрични. Сводовите исто така не се совпаѓаат по големина и локација. Нишата е многу поголема од преминот. Нишата е повисока и поширока. За да се качите на скалите, треба многу да се наведнувате. Можете да стоите на целосна висина во нишата. Обично луѓето велат дека овде била поставена скулптура. Но да ја погледнеме црквата од надвор. На надворешните ѕидови на камбанаријата нема ниши. На фасадата на зградата нема ниши за скулптури. На надворешните странични ѕидови нема ниту една ниша. Во ѕидовите од страната на олтарот нема ниши. Во храмот исто така нема ниши за скулптури. Општо земено, никаде нема слични ниши за скулптура со човечка големина. Единствената ниша е во преминот под камбанаријата. Се согласувам дека тука можеше да се постави скулптура. Кога црковните луѓе презеле туѓа зграда која не ја изградиле. Првично, оваа ниша беше направена за некоја практична цел. За да може зградата да ја исполни својата функционална намена. Заради што го направија градители од последниот циклус на човештвото.